Сега имате големо очекување, јас ни една шала немам спремена, така да... Мате, така, притисок ми створивте, меѓутоа ќе се потрудам да убедам дека на вистина, или барам да ве натерам да размислувате дека на вистина може би треба да се активирате малку повеќе во вашите средношколски заедници. Че темата на која јас денеска ќе говорам е средношколско организирање и учество. Знам дека неколку пати се пребројавме до сега, така да ќе се пребројим уште еднаш. А колку средношколци има овдека крена за рака? Одлично. Колку од вас сте председатели на класови? Добро. Не мнозинството, така да мислам дека имаме супер група затоа што може од една страна да ја слушнеме перспективата или на председателите, од друга страна перспективата на учениците кои вие ги представувате. Меѓутоа, за да бидеме сигурни дека сите разбираме за што говориме денеска одека, што е средношколски представник или председател на клас? Би сакала прво тоа прашање да го одговорам. Значи, тој е ученикот кој во суштина ги представува останатите ученици во класот. Тој не ги представува собствените мислења и ставови, тој ги представува мислењата и ставовите на целиот клас, дури и оние со кои не се согласува. Е, сега, средношколците во едно училиште делат иста средина. Делат горе-доле исти очекувања. Некогаш делат исти проблеми. Па затоа, за да бидеме поефикасни во заштита на нашите права или во решавање на некој проблем, овие средношколски представници формираат едно заедничко тело што се нарекува средношколска заедница. Запознаени сте, така? Добро. Меѓутоа, се постава прашањето, што прави средношколската заедница? Јас мислам дека тука треба најмногу време и да потрошиме дискутирајќи. Ќе земам пар примери од држави од Европа во случај. Сега да зборувам за средношколската организација во Холандија. Например, во Холандија пред две декади се воведува испит. Завршни тестирања, да ги викам. Овие тестирања на почетокот има навистина проблем за да се спроведат. Процесот е хаотичен, многу од учениците се сметат дека тестовите се или премногу тешки или премногу лесни. И она што прави средношколската заедница во Холандија е отвара линија каде што вие може да се јавите и да се пожалите доколку сте имале проблем со завршното тестирање. Ви звучи делумно познато? Не. Значи, доколку имате проблем, треба да може да се јавите на оваа линија и да се пожалите. Додека во 90-тите имаат околу 700 жалби, веќе средношколската заедница во 2005-та има повеќе од 85.000 жалби. Тоа не е затоа што процесот е проблематично спроведен, туку затоа што многу од учениците се охрабрени да пријавуваат доколку имаат некаков проблем. Ајде да видиме во Финска што прават средношколските заедници. Во Финска, ако сте средношколец и член на средношколската заедница, вие добивате посебна картичка. Средношколската заедница со овие картички има возможува на учениците повеќе од 600 национални и локални попусти. Што значи тоа? Тоа во суштина значи дека вие имате, користејќи ја таа картичка, да речеме попуст во музеј, попусти во хотели, попусти во синџири за брза исхрана, дури и попусти за часови, за кола или за фризер. Значи, она што се реални потреби на средношколците day to day. И за последен пример ќе ја земам Австрија. Во Австрија средношколската заедница, националната, смета дека училиштата не доволно отворено зборат за прашањата кои се врзани со сексуалната предлога. Затоа тие и спроведуваат кампања против ксенофобија во училиштата, која има мотото «Ме мрази затоа што би можел да те сакам». Средношколската заедница сакала да им посочи на училиштата дека не е доволно да се има само сексуално образование како предмет, туку потребно и некои од учебниците да претрпат некаква промена во насока да се сензибилизираат во однос на ова прашање. И сега што може да заклучиме од трите примери? Средношколските заедници треба да работат на прашања кои се врзани со напредување на квалитетот на образованието, како што е случајот во Холандија и линијата за поднесување на жалби. Може да работат на подобрување на социоекономскиот статус, а тоа е примерот со Финска и примерот со картичките. И финално, како што беше случајот во Австрија, може да работат на заштита на правата на учениците, како што е правото на недискриминација. Е, сега сакам да ве замолам вас. Јас ќе ви представам неколку ситуации и од вас, како ученици, сакам да ми кажете дали, значи со кривање рака, како се согласувате, дали мислите дека вашата средношколска заедница треба да работи на овој проблем. Ако сте професор, би сакал да ве замолам исто така да се изјасните, односно дали сметате дека средношколците треба да земат учество во ова прашање и повторно ако сте родител, дали би сакале вашите средношколци да учествуваат, односно да кажат својот став по однос на прашањето. Ајде да пробам. Можам? Училиштето решава да работи нови професори. Дали сметате дека средношколската заедница треба да биде прашана околу изборот? Кој е за?
Добра. Кој, кој е против? Релативно малку, тука гледам само еден. Добро, давајте. Окей, ајде да видиме втор случај. Училиштето тврди дека се грижи за заштита на околината, но професорите и учениците се уште редовно не ги гасат светилките и компјутерите кога напуштаат училницата. Исто така, училиштето фрла големи количини на отпад кој може да се рециклира. Дали средношколската заедница треба да направи нешто по односно опрашање? Да. Мнозинството, добро. Не. Двајца. Добро, вие сте претпоставувани ние пунктовниците. Трета ситуација, што јас мислам дека е исто така интересна, е тоа не само што интересна, загрижувачка, и баш ме интересира вашиот став односно вака сериозно прашање. На автобуската станица, близко до училиштето, односно до училишниот двор, се почесто се случува учениците да применат насилство еден врз друг. Училиштето, иако е запознаето со проблемот, сепак не признава никаква активност со изговорот дека насилството не се случило на територијата на училиштето. Дали средношколската заедница треба да преземе нешто? Да? Не? Не. Очигледно, само очигледно изгледа одговорот. Меѓутоа, ќе ве замолам да размислите додека дојде моментот за пауза. Дали вашите средношколски заедници навистина ги прават овие активности? И дали на ваков начин ги штитат вашите интереси и потреби? Јас би сакала наистина да дискутираме на ова, односно ова прашање понатаму кога ќе имаме можност. И само уште едно за крај. Во нашата држава не постои една национална средношколска заедница, унија, парламент, како и да ја викаме. Дали сметате дека средношколските заедници треба да направат нешто по односно тоа прашање? Значи да се организираат на национално ниво. Да. Да. Повторно ќе дискутираме се на ова одделот на крај кога имаме на располагање. Само на крај, каква е состојбата кај нас кога зборуваме за средношколските заедници? Како што кажа и колешката, имаме околу 113 училишта, имаме повеќе од 7000 наставници и имаме повеќе од 88000 ученици. Е сега, да признаеме море, најголемиот дел од училиштата имаат свои училишни заедници, меѓутоа мора да признаеме дека не сите се подеднакво развиени. Значи имате средношколски заедници кои се функционираат како организација, имаат свој статус, свој органи, своја годишна програма за работа, свои демократски процедури за избор на представници. Горе-доле се слушнати од страна на училиштето за одредени важни прашања. Меѓутоа, од друга страна, имате средношколски заедници кои немаат развиена структура, не се близки до учениците, но многу често професорите се тие што посочуваат кој ќе биде избран за председател на клас, така да може да заклучиме дека не се баш многу развиени. И најчесто овие средношколски заедници се прашуваат за мислење кога се во прашања врзани одлуки како на пример каде ќе славиме матура или каде ќе одиме на екскурзија и тоа во многу случаи многу често и нивниот став не е оној конечниот врз основа на кој се носи одлука. За жал, ова претходното горе-доле навистина може да се работи. Меѓутоа има уште еден момент кој е навистина важен и одлика на нашето средно образование. А тоа е што учениците, односно средношколските заедници, не учествуваат со свои представници во ниту едно тело на одлучување на ниво на училиште. Значи, ниту наставно-научниот совет нема представници од страна на средношколците, ниту советот на генерација или советот на клас, ниту пак училишниот одбор, каде што имаме представници од страна на самото училиште, локалната самоуправа, наставниците, родителите, дури бизнес заедницата има представник во училишниот одбор, меѓутоа нема и ученици. Она што сакам јас да ви опорачам денеска со ова моја излагање. И дека не треба да им дозволите да ви убедат дека вие сте млади, дека сте неискусни или дека немате доволно знаење. Вие во суштина сте едните академски граѓани, верувам во вас дека знаете критички да размислувате и сигурно сум дека најдобро знаете кои се вашите потреби или со кои проблеми се соочувате на секојдневно ниво. Меѓутоа, ако сметате дека училиштето е здодевно, ако сметате дека се користат за останати методи во предавањето, или ако сметате дека немате доволно бенефиции како средношколци, тогаш и вие сте делумно виновни за таа ситуација. Ако не си ги побарате вашите права, ако не се обидате да ги убедите постарите дека вие имате право да одлучувате и дека вашиот глас треба да биде слушнат, никој вас тие права нема да ви ги подари. Така да, доколку верувам дека доколку сте организирани во демократски и инклузивни средношколски заедници, доколку јасно знаете дека што сакате да добиете, дека вие тоа можете да го направите. Ви благодарам.